Со едукативна изложба која имаше интерактивен карактер, денеска битолчани и влюбениците во астрономијата имаа можност на широк со какво Битола да патуваат ни сончевиот систем, да проучат повеќе астрономски и астрофизички феномени на Сонцето и на повеќе планети. Организаторите од Регионалното географско друштво Геосфера и Астрономското друштво Двете од Битола, на кои им се придружија ученици од неколку средни и основни училишта, сакаа да го свртат вниманието на младите за астрономијата. Со ова акција сакаме всушност малце да ја свртиме, да го свртиме вниманието на младите. Почнуваме некои активности заедно со астрономското друштво од Битола и сакаме да ги промовираме овие активности со поставено наблюдување на небото. Веќе за 2-3 недели ќе имаме наблюдување на месечината. Предходно имавме едно наблюдување на Сатурн, на прстените на Сатурн. И на некој начин да ја возобновиме она идеја која што пред повеќе години беше актуелна доста за изградба на една мала обсерваторија на Тумбекафе. Бидејќи во Македонија нема факултет за астрономија, неколку генерации битолчани заминаа да студираат во Словенија и други држави, а некои од нив станаа доктори на науки во Лјубљана, Брисел и Филаделфија. Со поддршка на некои од нив, набавен е телескоп со кој се потикнува интересот за оваа научна дисциплина, а во поддршката за подигнување на мини обсерваторија на Тумбекафе, тие ќе го имаат главниот збор.